Каде е новата сала за борачите на Балканец, прашаа на пресконференција од штипскиот огранок на ВМРО-ДПМНЕ. Зборуваме за онаа сала која на сите состаноци со спортските работници во градот ја ветувавте. Затоа што борењето беше еден од најпрепознатливите спортови во Штип. Но денес, за жал, не само што нема сала, туку и таа што постои е во исклучително лоша состојба и не се одржува соодветно. Штип беше познат по борењето и звучните боречки имиња кои беа лансирани од душеците на боречкиот клуб Балканец. Меѓутоа, денес е само бледа сенка на она што било некогаш. Борачите не го добиваат потребниот третман. Општината нема стратегија за развој на овој спорт, а не се обезбедуваат ни соодветни услови и внимание за напредок на младите надежни кадри. Зарем ова се условите кои ги ветувавте пред да седнете во градоначалничката фотеља? Зарем младите таленти ги заслужуваат овие услови? Почитуван градоначалник, не само што не градите, туку не ја одржувате постоечката инфраструктура. Правиме проекти, а не долгови. Досега реализиравме многу за граѓаните на Штип. Ќе им излеземе во пресрет и на борачите, возвратија од општината. Оваа локална власт, предводена од градоначалникот Благој Бочварски, работи вредно и напорно за штипјани конечно да го добијат она што го заслужуваат. Град кој предничи пред сите со суштински значајните проекти кои се реализираат. За потсетување, освен изградбата на брана на река Отиња, токму градоначалникот Бочварски ги реализира и следните проекти: изградба на детска градинка за прв пат по повеќе од 30 години, изградба на паркинг платформа, изградба на обиколница, проектирање на гасификација, стационар за бездомни животни, поставени фотоколектори на три објекти, реконструкција или изградба на над 40 улици во градот, санација на пешачката инфраструктура, изградба на локални патишта, намалување на цена на вода за пиење и многу други проекти, чија реализација значеше крај за проблемите на граѓаните, а од ВМРО-ДПМНЕ немаа ниту волја, ниту сенс дека треба да ги реализираат овие суштински значајни проекти. Во нашиот град, меѓу многуте спортски здруженија и клубови, екзистираат и боречките клубови Балканец и Олимпија, со кои локалната самоуправа е во тесна соработка. Оваа локална самоуправа, предводена од градоначалникот Благој Бочварски, а во соработка со Агенција за млади и спорт, бараат локација и инженерски формат за изработка на ваков тип објект. Штом успешно заврши проектирањето, граѓаните ќе ги добијат своите проекти. Стои во писменото соопштение од Општина Штип.